Господин Димитриевски почнавте, ако може така да кажам, со реализација на најавата дека ќе формирате нов политички субјект. Во Куманово веќе сте активни и со самото ваше присуство физичко во Куманово се разбира, но еве тргнавте, бевте во Прилеп, бевте во Крушево. Каков е интересот за нов политички субјект предводен од Максим Димитриевски? Па добро, ние сме во фаза на формирање на граѓански здружение, кои што, впрочем, сакаат и политички да бидат активни, но првенствено да покажат... Наше Куманово, наш Прилеп, наше Крушево. Куманово, наш Прилеп, наше Крушево или за нашите граѓани, кои што првенствено сакаат да покажат како здружение една обштествена одговорност, хуманитарна одговорност кон граѓаните, а потоа и со цел да се здружат во едно движење на национални ниво, кое што наследните... Кој би се викало наша Македонија, предвозно. Учествувало и секако би дало своја понуда пред граѓаните. Името се уште не е дискутирано. Сите имиња доаѓаат во предвид. Самите здруженија ќе ги дадат предлозите на имињата и потоа ќе го избереме најсоодветното врз база на тоа што членството на тие здруженија ќе го посакува и ќе го мисли.